Овде денес го организираме протестот да го искажеме нашиот револт поради некои си несовесни граѓани кои што решиле на своја рака да трујат невини животни кои воопшто не се виновни. Треба правдата пред се да си ја бараат во институциите и да си го бараат вистинскиот, значи, виновник кој што си го пуштил кучето сам. Значи, неодговорно го шетал, ако доколку знаел агресивно дека е, и треба едноставно да си ја бараат правдата самите, значи, во самите институции да си го бараат тој што е, а не да труат невини животни со отрови кои што самите по себе се, значи, за самиот живот за нив е пред се е штетен, затоа што со самиот тој отров кој што го ставаат пред градинки, пред згради, пред паркови, можат нивни деца, нивни внуци, а и самите тие да настрнат. Со самото вдишување на отровот може дефинитивно да им влијае на самиот организам, а камоли за куче, за мачка. Значи, едноставно бараме апел. Значи, отровот не е решение. Значи, решението е да застанат пред институциите, да се барат повеќе прифатилишта, значи самите општини да си направат секоја општина прифатилиште каде што ќе бидат сместени кучињава, за да немаат проблеми ниту самите кучиња, ниту пак тие дека биле каснати, ова, она, бидејќи отровот не е решение за тоа.